Оне што ние сфативме дека не можете да работите директно со студентите за медиумска писменост, дека морате да почнете од многу поназад, морате да ги натерате да поставуваат прашања, морате да ги натерате критички да размислуваат, морате да работите со нив на нивната обична писменост, на нивната обична функционална писменост во традиционална смисла на зборот. Па потоа да работите на дигиталната писменост, но многу често се случува дека ќе се појави некаква лажна вест и резултатот на нашето образование некако почнува да гледа на неа попримамливо отколку што гледа на некакво рационално размислување. И ова би можел да го генерализирам, ова не важи само за студентите на финки. Јас сум имал шанса да зборам со многу доктори кои што не веруваат во вакцинацијата. Јас имам шанса да зборам со многу инженери кои што мислат дека со 5G ќе се чипираат луѓето и така натаму и така натаму. И сега тогаш прашањето е зошто тоа се случува. Па јас искрено мислам дека постојат многу причини, но една од најбитните најверојатно е можноста која што лажните информации ја добиваат со силата на раскажување на приказ.